Време е за вестите на телевизија Здравкин. Јас сум Габриела Лескова, ова се настаните на денот. Доктор Чолакова појаснува, тешко се распознаваат симптомите меѓу сезонските грипови и COVID-19. Средното стручно училиште Димитрија Чуповски со комбиниран модел на настава за учебната 2020-2021 година. На 10 октомври се отвора киното во Велес со филмот Стела. Официјално започна есенскиот најавен бран на COVID-19. Ова вчера го потврди министерот за здравство доктор Венко Филипче. Со најавениот есенски бран на COVID следува голем бран и од сезонски грипови, кој во комбинација со коронавирусот дополнително се комплицира ситуацијата. Надлежните посочуваат дека е многу тешко да се препознаат симптомите меѓу нив. Ова го потврди и докторката Дервишова. Ситуацијата со коронавирусот се влошува како на ниво на целата држава, така и на територијата на Велес и Велешко. Министерот за здравство доктор Венко Филипче најави дека сме влезени во новиот есенски бран на вирусот. Затоа кога е соодветно време да се побара помош од матичен лекар доколку почувствувате симптоми на коронавирусот, разговаравме со председателот на Сдруженијето на приватни лекари доктор Лидија Чолакова Дервишова. Она кое што можам да го кажам како професионалец е да ние сме отворени за соработка. Нашите пациенти ги имаат нашите фиксни и мобилни телефони. Се јавуваат од 7:00 до вечер до 12:00. Контактот е воспоставен више многу одамна со сите наши матични пациенти. За секоја нивна промена здравствена, задолжително апелираме да се јават до нас. И апелите на владата беа за секаква промена, температура покачена, влошување на нивното здравје, обавезно да се јават задолжително кај својот матичен лекар. Доктор Девишова истакна дека свеста е подигната кај граѓаните на нашиот град, при што се јавуваат во секое време доколку почувствуваат симптоми. Со најавениот есенски бран следува голем број на сезонски грипови, кои во комбинација со коронавирусот дополнително се комплицира ситуацијата. Надлежните посочуваат дека е многу тешко да се распознаат симптомите меѓу нив. Ова го потврди и докторката Дервишова. Мислам дека диференцијално диагностички е многу тешко да се воспостави заради тоа што и короната и инфлуенцата сите се од типот на вируси кои што предизвикуваат грипозни состојби. Наше да делуваме брзо, да се даде антибиотик, да се даде средство кое што би ја намалила температурата, да се рехидрираат, соодветно да се облекуваат, да бидат физички активни. И сето тоа кое што има патологија, повторно ќе кажам, пациентот ако има навистина поголеми тегоби, треба да дојде на преглед. Дел од работите не можат телефонски да се лекуваат. Инаку вакцините против сезонски грип, како што извести надлежното министерство, се дуплираат. Се очекува да пристигнат во текот на овој или почетокот на наредниот месец. Целосниот разговор со председателот на Сдруженијето на приватни лекари може да го погледнете на крајот од денешните вести. Учениците од Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски од Велес ова учебна година следат комбинирана настава. Од денешната посета ви откриваме како изгледа еден час од далечина во ово училиште. Учениците од Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски оваа година следат комбинирана настава. Тоа значи дека теоретскиот дел се реализира преку онлайн часови, додека практичниот дел со физичко присуство. Националната платформа за онлайн учење падна уште првиот ден на наставата и се уште не е во функција. Според насоките на Министерството за образование и наука, сите предавања на далечина се одржуваат преку платформата Microsoft Teams. При денешната посета сведочевме како изгледа еден онлайн час кај професорот по физика Емилија Најдова. Новата наставна единица ќе почне со изучување на реологија и на реолошките материјали. Ијата е точно граnica која што се занимава со проучување на течностите кои што протекуваат во самиот човечки. Започнавме од 1 октомври, подготовките беа претходно 2 недели. Првен имавме обука за националната платформа за учење и која што е поврзана со Microsoft Teams. Моментално се уште се надградува
националната платформа, секој ден има се нешто ново и ново излегува. Имаме 5 минути пред почетокот на часот да се уклучиме. Во почетокот имавме поголеми проблеми, сега веќе се помали проблеми. Така рече, веќе и нема проблеми, децата се свикнаа веќе дека мора да бидат уклучени во даденото време. Директорката на ово училиште Маја Хеско потенцираше дека училиштето функционира според насоките на МОН. Ние сме училиште кој што ја имаме таа среќа да имаме две специфични струки, односно сектори, како по ново што се нарекуваат. Тоа е секторот хемија и технологија и здравство и социјала, каде што важат исто така посебни протоколи. Онлайн наставата наставниците ја изведуваат од училниците, матичните училници, каде што и иначе е кабинет на наставникот. Мрежата е обновена, значи и ние и гимназијата ја користиме оваа зграда. Мрежата е обновена, уклучени се 2 пакета за кабелски интернет. Наидуваме на проблеми, од време на време паѓа интернетот, меѓутоа мора да знаете дека сме вклучени максимално, сме ангажирани да мрежата биде безпрекорна и да можат наставниците непречено да си ја одвиваат наставата. Наставниците од ово училиште користат лични апарати како лаптопи и компјутери, кои возможуваат да ја реализираат онлайн наставата. 46 ученици немаат можност за следење на настава од далечина, меѓутоа овде спаѓаат и оние кои што имаат апарат, но во семејството се повеќе деца и еден уред едноставно не им е доволен. Поред насоките кои што ни се дадени, за тие ученици кои што не можат да се вклучат на онлайн наставата, треба да изготвуваат наставниците материјали и да им бидат испратени на учениците. Значи, се снаоѓаме на тој начин. Ке пробаме, има формирано тим кои што од оние компјутери кои што ги имавме од проектот Компјутер за секое дете, ке оспособат кучишта и монитори, за да можеме да интервенираме и кај учениците, и кај наставниците, затоа што и наставниците реално го имаат тој проблем. И тие се семејни луѓе. Доколку се случи вработен да е позитивен на коронавирусот, а да е на домашно лекување, своите работни обврски ќе ги извршува од дома. Велешани и во текот на изминатото деноноќие не ги почитувале мерките за заштита од коронавирусот. СВР Велес санкционираше 51 лице за неносење маска. Констатацијата од надлежните институции е дека не се почитуваат мерките за заштита. Инаку на територијата на Кавадарци се казнети 13 лица, а исто толку и во градот Неготино. На 10 октомври се отвара киното во Велес со филмот Стела. Овој филм е избран затоа што е прв детски филм во државата што само по себе е историја и во чие создавање учествуваат двајца велешани, Данчо Стевков кој подпише монтажата на филмот и тренерот Ристе Гиовски кој беше одговорен за дресурата и улогата на шерпланинската Стела во филмот. Конечно, после долг временски период во Велес се отвара киното. Во очиголемиот празник 11 октомври, во сабота на 10 октомври годинава ќе биде отворено новото кино. Со тоа Велес повторно ќе се брои меѓу ведачките културни центри во оваа област на уметностите. Филмовите ќе се прикажуваат во салата Бели Мугри, која, како што знаете, е во состав на библиотеката Гоце Делчев. Во подготовка на техничките спецификации за јавната набавка на техничката опрема ни помагаа професори од електротехничкиот факултет, затоа што тоа е од надвор од доменот на нашите познавања. По повеќе од 20 години Велес повторно ќе има кино со несовремена техничка дигитална опрема за прикажување филмови. Новото кино ќе биде отворено со филмот Стела. Овој филм е избран затоа што е прв детски филм во државата, што само по себе е историја и во чие создавање учествуваат двајца велешани, Данчо Стевков кој подпиша монтажата на филмот и тренерот Ристе Гиовски кој беше одговорен за дресирањето и улогата на шарпланинката Стела во филмот. Работев на овој филм скоро 2 години од неговите почетоци како идеја, развој, снимање, постпродукција до финален производ на DCP. Значи, покри другите работи морав да учам и како се прави овој систем за светски стандард, што
исто така е добра работа. Прво би се навратил на киното кое што ќе го се отвори сега во градот. Милувам да кажам дека конечно пак се враќаме во рамките на град, не сме веќе Паланка, пошто еден град за мене треба да ги има овие институции, кино, театар, веќе може да конкурира соодветно на град. Мене ми се укаже прилика и чест да бидам тренер на кучето Стела, кое ја има една од главна улога во филмот. Досега имам учествувано во снимање на неколку реклами и некои споредни улоги во некои филмови, во 2-3 филма, меѓутоа овој предизвик беше стварно многу голем, бидејќи кога го прочитав сценариото видов дека натре треба да има работи кои не се својствени, не се природни за едно куче, нарочно за куче за нашиот шарпланинец. Отворањето на киното во Велес ке се реализира со почитување на пропишаните протоколи и максималниот број на гледачи по проекција е 80 лица. Продолжуваме со вестите од Македонија. Влегуваме во долго најавениот есенски опасен бран на коронавирусот. Ова вчера го потенцираше министерот за здравство доктор Венко Филипче, кој што се обрати на социјалните мрежи. Со денешната повторна висока бројка на новозаболени, станува јасно дека влегуваме во очекуваниот есенски бран. Иако многумина не веруваа во најавите дека тој ќе се случи, сепак се докажува дека очекувањата беа реални, вели Филипче во неговото обраќање. Влегуваме во долго најавениот есенски бран на коронавирусот. Ова вчера го потенцираше министерот за здравство доктор Венко Филипче, кој што се обрати на социјалните мрежи. Со денешната повисока повторна бројка на нови случаи, станува јасно дека влегуваме во очекуваниот есенски бран. Иако многумина не веруваа во најавите дека тој ќе се случи, сепак се докажува дека очекувањата беа реални. Цела Европа во моментов се соочува со нова криза и во повеќе земји има силни рестрикции и нови мерки, стои во објавата на Филипче на Facebook. Разбирам дека кај сите има голем замор од оваа состојба и дека буквално вие преку глава од коронавирусот, но верувајте дека заморот е уште поголем кај здравствените работници. Тие 7 месеци деноноќно работат да ја одржат состојбата под контрола. Целиот менаџмент и комисијата за заразни болести даде се од себе изминатиот период да подготви протоколи, да го реорганизира системот и да го дочекаме подготвени есенскиот период. Како министар нема да дозволам да се преоптовари здравствениот систем и да нема кревети за лечење. Нема да дозволам да клекнат на колена колегите од замор. Тој апелира дека мерките и рестрикциите не се ничија желба. Тие се единствените мерки со кои можеме да се штитиме од коронавирусот. Откако вчера беше објавен извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата на патот кон Европската унија, еврокомесарот Оливер Вархеи денеска беше во посета на Скопје. Тој по средбата со премиерот Заев рече дека и покрај ковид дошол да ги пренесе добрите вести дека Европската унија е ангажирана да го зајакне проширувањето врз основа на новата методологија за која што имаме согласности од другите земји. Премиерот Заев оцени дека земјата е на добар пат и треба да продолжи со имплементација на веќе донесените закони и постоечки механизми. Вчера Европската комисија ги објави двата исклучително важни документи за Европската агенда на Република Северна Македонија. Годишниот пакет за проширување, кој го вклучува и годишниот извештај за процесот на пристапување на земјата во ЕУ, како и економско-инвестицијскиот пакет за Западен Балкан. Имав чест да ми биде предаден денеска директно од еврокомесарот. Годишните пакети на Европската комисија имаат посебно значење, бидејќи се објавуваат во амбиент на зајакнато внимание на процесот на проширување помеѓу земјите членки во време на тековни дискусии за преговарачката рамка за нашата земја. И конечно, во период кога го очекуваме одржувањето на првата меѓувладина конференција меѓу Република Северна Македонија и Европската унија до крајот на годината во рамките на германското претседателство со Европската унија. Фактот дека не само што сме се ангажирани со вас да ја го зајакнеме
проширувањето со тоа што пред се имаме нова методологија, второ со постигнување договор со другите земји членки за почеток на преговорите со вашата земја, меѓутоа и третата работа, значи третата огарка на случајето што го прави случајето стабилно, а тоа е инвестициониот и економски план. Како што рековте, тоа може да биде значителен поттик за економијата во Западниот Балкан и поттик исто така и за напорите за здравување по крајот на кризата и да го фатите чекорот и економски и општествено со остатокот на Европа. Првообвинетиот во случајот Меѓународен сојуз Бојан Јовановски, односно Боки 13, се уште е во болница, поради што утрово по трет пат се одложи судското рочиште за овој предмет. Од затворот во Шутко, како што информираше судиката Совче Гавриловска-Ефремова, судот бил известен дека Јовановски не се наоѓа таму, односно дека се уште е на болничко лекување. Поради состојбата на Јовановски, судиката ги отповика и наредните две рочишта, кои што беа закажани за 14 и 22 октомври, а следното рочиште го закажа за 28 октомври. Боки 13 на 8 септември по воспаление на желудникот беше префрлен во болница на итна операција. Во продолжение следуваат вестите од светот. Кинеската вакцина, развиена од Институтот за медицинска биологија при Кинеска академија за медицински науки, се покажала речисти 100% безбедна во првата тест фаза за клинички испитувања, објави Reuters. Во неа учествувале 191 волонтер на возраст меѓу 18 и 59 години. Најчести насакани реакции кај волонтерите биле лесна болка и благ замор, како и црвенило, чешање и оток на местото на инјектирање. Стотици илјади работници досега се вакцинирани во Кина, како и членови на групи кои се сметаат за високоризични во однос на COVID-19, иако клиничките испитувања се уште не се завршени, што предизвика загриженост кај експертите. Кина моментално има најмалку 4 експериментални вакцини што се наоѓаат во завршна фаза на клиничките испитувања. На еден лет во сат избила тепачка помеѓу двајца патници, откако еден од нив наводно одбил да носи маска. Райли Лансфорд, која била во авионот за време на настанот, на својот Инстаграм профил сподели видео од инцидентот, како и објаснување за тоа што се случило пред да почне борбата. Патникот изјавил дека мажот кој седел зад неа носел визир на лицето, но стюардесата го замолила да носи маска што ги покрива устата и носот. Во своето образложение, Лансфорд изјавила дека по смирувањето на тепачката, мажот кој одбил да носи маска бил исфрлен од авионот, додека на другиот маж му било дозволено да остане. Таа го обвини човекот кој ја започнал расправието дека бил безобразен кон кабинската поседа, која се обидувала да му ги објасни правилата. Водечкиот американски епидемиолог Ентони Фаучи го негираше тврдењето на американскиот председател Доналд Трамп дека коронавирусот е смртоносен исто колку и грипот. Тој потсети дека симптомите на овие две болести се слични, но дека штетата што коронавирусот ја предизвикува врз организмот е значително поразлична од онаа предизвикана од грипот, пренесува телевизијата NBC News. Трамп претходно на Твитер напиша дека доаѓа сезоната на грип и дека секоја година многу луѓе умираат од него и дека понекогаш станува збор и за повеќе од 100.000 лица и покрај тоа што има вакцина. Дали ќе затвориме државата? Не, научивме како да живееме со грип, исто како што научивме да живееме со коронавирус, кој за поголемиот дел од популацијата е помалку смртоносен, напиша Трамп. Фаучи во друго интервју процени дека можеше да се спречи минато неделното проширување на инфекцијата со коронавирусот во Белата куќа. Министерството за здравство бележи зголемен број на случаи, како на ниво на целата држава, така и на територијата на Велес и Велешко.
Во однос на тоа кога е соодветно време да се побара соодветна медицинска помош од матичен лекар. Разговарам со првиот човек, односно председателот на Сдруженијето на матични лекари, доктор Лидија Дрвишова. Докторке, добар ден. За почеток ќе ве замолам да им објасниме на јавноста кога е соодветно време да побараат помош од матичен лекар доколку почувствуваат симптоми на коронавирусот. Она кое што можам да го кажам како професионалец е да ние сме отворени за соработка. Нашите пациенти ги имаат нашите фиксни и мобилни телефони. Се јавуваат од 7:00 до вечер до 12:00. Контактот е воспоставен више многу одамна со сите наши матични пациенти. За секоја нивна промена здравствена задолжително апелираме да се јават до нас. И апелите на владата беа за секаква промена, температура покачена, влошување на нивното здравје, обавезно да се јават задолжително кај својот матичен лекар. Така да мислам дека свеста е подигната кај нашите пациенти, се јавуваат во секое време, ние сме достапни, наша должност професионална е да се јавиме, да им дадеме правичен и совет во однос на нивната здравствена состојба, така да мислам дека диференцијално дијагностички е многу тешко да се воспостави заради тоа што и короната и инфлуенцата сите се од типот на вируси кои што предизвикуваат грипозни состојби. Наше да делуваме брзо, да се даде антибиотик, да се даде средство кое што би ја намалила температурата, да се рехидрираат, соодветно да се облекуваат, да бидат физички активни. И сето тоа кое што има патологија, повторно ќе кажам, пациентот ако има навистина поголеми тегоби, треба да дојде на преглед. Дел од работите не можат телефонски да се лекуваат. Ние сме професионалци, сме се избрале сами таа струка со љубов, така да сметам дека тука сме, отворени сме за работа. Секој еден пациент кој што има здравствени проблеми треба да се упати во нашата ординација. Бидејќи, верувајте ми, а некогаш ако само телефонски ги водите работите, може да се испуштат некои нешта. Не е само корона, имаме пациенти со ентеровируси, со повраќање, со хипертензивни кризи, херпес зостер, сега ќе почнат и други некои кожни заболувања како што се инфективни, нели, варичелите. Секој месец има своји патологии, така да мислам дека повторно ќе кажам, секој кој што има проблем да се јави кај својот матичен лекар. Така, веќе дојде есента и во нашиот крај. Време е за сезонските грипови, меѓутоа ситуацијата се комплицира затоа што имаме и COVID-19. Симптомите се многу слични како на сезонските грипови, така и на вирусот COVID-19. Кој е вашиот совет и препораките до граѓаните како полесно да ги препознаваат симптомите на овие две различни болести? Сите кои што се хронични болни и кои што подолго време имаат, поготово оние кои што се со дијабет и други хронични заболувања, имаат намален имунитет. Заради тоа што кај тие пациенти микроциркулацијата е намалена, а спрема тоа и дотокот на оние одбранбени клетки кои што го бранат организмот, исто така ќе биде многу лош. Затоа кај сите пациенти кои што се хроничари, било какви проблеми со нивното здравје да почувствуваат, веднаш да се упатат кај својот матичен лекар, навреме да се даде, бидејќи кога вирусот го напаѓа човековото тело, го ослабува имунитетот и после тоа настапуваат на сцена бактериите. Така да секогаш може да се случи да добие некој бронхопневмонија, не само од вирусот, туку и од бактерии кои што постојат во нашиот човечки организам и кога ќе се створат погодни услови, тие се развиваат и прават патолошки состојби. Дали ќе биде бронхити, синузити, бронхопневмонии, голем дел од вирусите можат да направат вирусни миокардити, ендокардити, така да во сето ова сметам дека ако не се направи реален физички преглед, значи да се прегледа пациентот, да се слушне срце, да се слушне плуќа, без тоа би можеле да правиме пропусти. Затоа сметам уште еднаш апел, секој кој што има здравствен проблем, и ако не се чувствува добро, и ако ден-два не поминува, сметам дека треба да си дојде кај својот матичен доктор да се направи еден преглед и да се даде соодветно терапија. Дали ќе се уклучи антибиотик, дали е многу тешка состојбата да се упати на инфективно оделение, соодветно спрема компликациите, да не оставиме да дојде до многу тешка ситуација, па после тоа да мора луѓето додат на поддршка кислородна или на инфективна клиника и така. Така, во однос на сезонските грипови, меѓутоа и компликациите од коронавирусот, Министерството за здравство најави дуплирање на досегашните вакцини за сезонски грип. Кој е вашиот став? Кој се треба да се вакцинира и дали имаме груба проценка кога тие би дошле во нашиот град и кога ќе може лицата, граѓаните на Велес да се вакцинираат? Секоја година треба отприлика овој месец, октомври, веќе да пристигнуваат вакцините во Центарот за јавно здравје.
И сите оние кои што се хроничари, кои што имаат хронични заболувања, пожелно е да се вакцинираат и да си ја примат таа вакцина, но минатата година касне, колку што се сеќавам тие вакцини, и сметам дека оваа година матичните доктори не можеме да ја прифатиме таа обврска преку нас да одат закажувањата, заради тоа што верувајте ни, имаме голем број на пациенти кои што се ковид позитивни, ги анкетираме и за тоа треба време, значи секојдневно дури по 2-3 пати се слушаме со нашите пациенти кои што се на домашно лекување, па и оние кои што се во болница, бидејќи се грижиме за нивната здравствена состојба, навреме да им се даде совет, ги слушаме каква е нивната состојба, дали имаат температури, какво е дишењето, значи каков е односот со самата болница и со вработените таму, дали им треба нешто тука да комуницираме со вработените, заради тоа што има и посебни протоколи заради оваа ситуација на корона, не е достапно да седи некој од фамилијата до нив, да се грижи за нив. Така да сметам дека центрите за јавно здравје тука треба да се обратите до таа институција, да си ја превземат таа обврска, а ние да се грижиме за нашите пациенти. Бидејќи имаме електронско здравство, порачките се огромни и верувајте ми, телефонските јавувања не запираат од 7 сабајле до вечер. Така да максимумот е даден од примарното здравство, не дозволивме да имаме блокирани болници како во Италија, во Франција и во другите европски земји, и сето е тоа резултат на квалитетното примарно здравство кое што го пружаат матичните доктори во оваа земја. Така, надлежните посочуваат дека ќе имаме некое црно ковид сценарио. Кој апел им го обраќате вие како матичен лекар на граѓаните на општина Велес? Јас никогаш не сакам да ги држам во страв пациентите. И сите мои пациенти пробам да им дадам совет, соодветно да се однесуваат, не смее да се живее во страв и во паника, бидејќи тоа лошо влијае на менталното здравје на нашите пациенти. Така да имаме ситуации каде што некој бил болен и од страв да не добие корона, навреме не се упатил во нашата амбуланта, па може да добие друго заболување кое што исто би било летално, нели со летален исход. Така да сметам дека тие кои што се болни ќе си дојдат, тие што се здрави нормално да си живеат, не смееме да предвидуваме втори, трети бранови црни сценарија, бидејќи кивање и кашлање постоело во нашата средина. Секогаш постоело пикот негде, да речеме, крајот на октомври, ноември, кога се овие промени, температурните разлики. Јас би упатила еден совет соодветно да се облекуваат, веќе мајца, нели, да внимаваат со водени коси, да не излегуваат, да се работи на имунитетот, да си го чуваат своето здравје. А тука се професионалците, ако некој навистина има потреба, нашите амбуланти функционираат 30 години, ќе функционираат и уште, така да, еве, сите да се чуваат, им посакувам на сите во добро здравје да останат, соодветно да се облекуваат и да не предвидуваме црни сценарија. Ви благодарам. Ви благодарам. Ова беше последната информација. Останете со програмата на телевизија Здравкин. Имајте пријатна вечер.